Сенатот на Америка треба да гласа во декември за Crypto Market Structure Bill. Ова е многу голема работа. Значи, прва работа која што треба да ја запамтиме е дека и понатаму Мурика претставува најголемата економија во светот, сакале ние или не. И понатаму, најликвидните пазари на светот се наоѓаат во Мурика. И многу битно, огромна количина на држави во светот ја следат Мурика кога станува збор за пример каде треба да се движат работите. Кога Мурика постојано зборува крипто централ, крипто капитал, крипто пичке материне, тоа значи дека многу од овие држави слушаат. Не случајно ние имаме Чешка која што почна да купува биткоин и покрај тоа што Легард кажуваше дека нема од централните банки на Европа да купуваат биткоин. Чешка и вика, знаеш што? Де види што е му около, ние ќе почнеме да купуваме, а вие како сакате. Веднаш